топол одглас на симпатии и солидарност во редовите на напредната европска и југословенска јавност. Херојската борба на Македонците пред, за време на Илинденското востание и по него, придонесе уште повеќе да се зголеми интересот за Македонија, за македонското прашање, за македонската кауза воопшто. За праведното македонско ослободително дело се застапија голем број европски и југословенски општественици, корифеи на науката и културата, мајстори на убавата поетска реч. Тоа значеше многу за афирмацијата и еманципацијата на македонската борба за слобода. Илинденските револуционерни настани ја возбудија и ја разбрануваа совеста на писателите и поетите, кои беа поттикнати да ги заштитуваат онеправданите и поробените во името на слободата и правдата. Со тоа започна да се создава еден своевиден македонски циклус во уметничката литература. Овие напори за уметничко обликување на мотиви од Македонија станаа присутни уште пред Илинден, сочинувајќи го комплексот за Прометејскиот чин на храбрите, кој во Илинденската револуција го достигна својот возвишен дострел. Clovis Hugues, pour les Macédoniens. La Macédoine est rude et belle. Elle a sur elle le linceul des grands morts chantés dans les grands vers, la beauté du soleil et l'ombre que fait l'aile des ramiers en volant parmi les coteaux verts. Dans les creux des vallons, par les bois et la plaine, elle est comme une tente aux multiples couleurs. Под грд покров мртовечки лежи оваа земја, Македонија, сурова, лична, во стих опеана. Среде сончева убавина, во сенката темна на раскрилени гулаби, в зеленина облеана. Среде долини, гори, среде рамнини, лаки, таа личи на шатор сиот в бои и шарки, кај што карванот човечки по долг пат и маки легло си направил од камарки, од угарки, од глуварки. Луѓето јунаци вистински, жените китки бели на трендафили рајски збрани во вечно лето. Нежно премрежена сонува земјата в горје таинствено кај што боровите ветрот ги буди, а сладострасното и добро Егејско море ја прегрнува неа милозливо и сјај златобулен и нуди. Туку, штом си го исполни земјата сето тоа, таа со венец од овошје и класје врз чело замелушена, чумки се стаписа. Шум слушна од кај гробиштето среде невината ноќ, близу до ѕидот срушен. Турчинот је тука. Паѓајте, раси, легнете в гроб, кај вашиот предок сонува. Што ли си мислеше старче онаа вечер ко порој, кога ги виде на зајсонце внуците свои, како со восклик на љубов и победнички зборои кон гробот ги придружуваа чекорите твои? Па добро. Откако со кама остра чумки ѕверка ќе ти го прониже срцето и бол во него всели, ќе ти ја камшикува Турчинот обесчестената керка со камшикот од твоите коси откинати и бели. Сестро на Јулија, немој од балкон да мигаш. Бакнежот ти е поевтин од цвеќето на крвта твоја. А ти, Европо, гледаш и оставаш да ријат. Како се раѓаше ти да се сетиш, нели можеш? Турбаните што кокардите ти ги засенија од злато сончево беа извезени, божем. Што мислиш? Кажи, бледа си искрај в краја. Оружје држиш в рака, но таа ти се кочи. Топовите твои што сакаат, кога ниту знаат да џавнат како пцето, потрага на крвав злочин? Не без друго јас не иќам да ги испраќаат на клање синовите на Алах, зад Коранот што кријат злости. Јас ги оплакувам мртвите при мудро умирање, но имам милост и за џелатите прости. Но ти можеш, знам, Европо безумна, нема, без ниедно да кренеш бојно знаме да му ги покажеш на султанот што на подбив те зема твоите страшни заби од шалитра, од челик и од пламен. Ќе видиш тогаш кај бегав џашен, како паљачо, со грб несигурен, со страв во коски, со очи што уплав кријат. Од една закана, без в рака меч да стегаш, сал стап на кој знаме ветровите вијат. Ангажманот на писателите и на поетите кон презентирањето на македонскиот живот и борба се трансформира во спремноста на мајсторите на поетската реч да застанат во одбрана и заштита на македонското дело. Тие настапуваа со ораторска елоквентност на многобројните промакедонски манифестациони собири, кои се организираа низ цела Европа и Америка, при што се користеа мотиви од епската борба на македонскиот народ. Во агитацијата и популаризацијата на македонското ослободително дело учествуваа најкрупните фигури на европската наука, култура и уметност. Во оваа благородна дејност, челното место го зазема Анатол Франс, за кого Максим Горки рекол дека е наполно рамен на најголемите гении на сите земји и чиј што величествен опус го претставува почетокот на една нова епоха. Тој одиграл видна улога во развивањето на македонофилското движење во Франција и активно учествувал на сите митинзи за Македонија, кои во оваа земја се организирале пред, за време и по Илинденското востание. Тој со силни рељефни зборови живо ја бранел македонската правда. Заедно со социјалистичкиот трибун Жан Жорес се залагал за поангажирано афирмирање на борбата на македонците за слобода, залагајќи се за правилно решавање на македонското прашање. Во оваа промакедонска агитација, инспирирана од Илинденското востание, се вклучиле и голем број други европски писатели и поети. Во оваа манифестација учествувал и авторот на „Војна и мир“ Лав Толстој, а исто така и Максим Горки, кои го презеле мошне интересниот потфат да подготват албум за Македонија, со цел да соберат средства за настраданите во Македонија за време на Илинденското востание. Пеју Јаворов, „Хајдушка песен“. Ден денувам пътища потайни, нощ нощувам пътища незнайни. Нямам тато нито мама, тато да ругае, мама да ридае. Леле моя ти. Ден ли денам, кате некој таен? Ноќ ли ноќам, пате малку знаен. Немам татко ниту мајка, тате да ме кори, мама в жал да гори. Леле моја, ти Пирин планино, море црно цариградско вино. Враг со врагот, мера според мера, благ со благи, вера зарад вера. Немам братец ниту сестра, братец да ме фали, сестра да ме жали. Леле моја сабјо што ме бодриш, море лута ракио од Одрин. Бог богува, горе нека бдее. Цар царува, вечно цар ли ќе е? Немам либе, првна љубов, мене да ме чека, жалби да ме пека. Леле моја огнебојна пушко, море тенка ти солунска друшко. Најсилен одглас Илинденското востание најде во уметничката поезија. Творби со илинденска тематика објавиле во 1903 и 1904 година следниве поети: францускиот пролетарски поет Кловис Иг, бугарските поети Пеју Јаворов и Иван Вазов, словенечкиот поет Антон Ашкерц, рускиот поет и публицист Вешчи Алег, полскиот поет Јури Розентал, црногорскиот поет Мило Јовичиќ, англискиот поет Монтагју Ломакс, чешкиот поет и научник Јарослав Петербок, поетот од Македонија Нашку Лози, кој пишува на влашки, како и плејада други европски и југословенски автори на суптилниот поетски збор. Во творечкиот опус на овие поети, посветен на Илинден, во состојба сме да ја констатираме употребата на различни жанрови, и тоа од обичната песна до баладата и сонетот. Во овие творби, авторите главниот акцент го фрлаат врз ропската положба на македонскиот човек, чиј што индивидуалитет не е изгубен, туку испакнува како заштитник на своите правдини. Затоа и кај поетите се јавува желбата да му помогнат, да му изразат братско сочувство и солидарност. Вешчи Алег. Македонские слјози. О, македонец, ты мой брат, рыдаешь ты зачем? Скажи, что гнездится в душе твоей, в твоём сердце что лежит? Пришелец от земли великой, привыкший быть лишь властелином, поймёшь ли ты хоть мой язык? Стремлюсь к свободе, я, рабский сын. Ты вспомни нас на звучной Македонче, ти мил мој брате, зошто си толку расплакан? Јад горчлив душа ли ти мати? Ко грутка в срце ли е збран? О, дојденче од друга страна, свикнат да бидеш властелин, јазикот дали ми го сфана? Слобода сакам, ропски син. Глеј, крајов наш в пепел сиот је, порој од крв, детски плач. Ослушни, јачи мајка клета в раце на злостор владеач. Не смееме со трудот ние радост да збереме в срцата наши. Тиранот крвник коле, бие жени и мајки и деца рои. Тргни по сиот тој крај мрачен, до лулка мајчина, до гласот што како пискот зловешт јачи и ваби смртен бој за спас. Песна за радост најпривлечна ти не ке слушнеш во овој крај. Една е нашата тема вечна. Ликот на смртта леден сјае. Спомни не ти на звучна лира и раскажи во крајот свој. Раскажи, Македонците умираат чекајќи помош, простум, в бој. Во овие песни за храбрите, главни актери се народните маси, востаничките борци и водачи. Преку нив се изразува ентузијазмот на востаничкиот чин, се прокламира целта на борбата, хероизмот на народот, неговата спремност на саможртва и несебична револуционерна етика. Во бележењето на приврзаноста кон делото на револуцијата, се воспева и ликот на Македонката, подвигот нејзин за исполнување долгот кон револуцијата. Во поетските творби, честа тема се и масакрите над народот по задушеното востание. Тие се драматизирани и ефектно нагласени. За овие нечуени зверства над македонскиот народ се обвинува Европа, и тоа се слеува во општиот протест кон целото човештво. Кон сето тоа се придружуваат повици и апели за хуманитарна акција. Поетската реч ја трогнува совеста за преземање на таков благороден чин. Кон овие апели е придружен и мотивот за бегалците, за кои директно се бара помош. Пеју Јаворов. Бежанци. Аз често виждам из градът по всеки път и кръстопът на Македония чадата. От старци чак до младенци, все нови гости, Ги гледам често нив низ град. На секој пат и крстопат на Македонија чедата прогонети. Ги гледам стари, млади рој, се нови гости недоброј, па синоци на судби клети. Од имот сотрен в пламен зол, со спасен само живот гол доаѓаат, а бесни, али задрила кршат секој час, гори што столетен сон ги гали и ронат лисја меѓу нас. Глеј, мајка рулче фанала. Пред Божји храм застанала до грди божјаци, зли голи. Темниот зинат нејзин глоб, на ужас ја чиниш гроб. За милост таа пита, моли. Глеј, овде старец подгрбен го носи внукот неврестен. По туги врати сал се взира. Тој оди штуро стевезден и вечно треска зачуден што нигде место не го озбира. На среде улица е мома. Цвет само останат на овој свет. Не знае каде ли да иде. Туку и својот фустан стар самовила е, срна жар. Без алче таа не ке биде. Постојано ги гледам јас, По дожд и ветер, снег и мраз, на клета мајка, клети чеда, среде човечкиот волчки род, кај чекаат од празен свод милост и заштита од беда. За милост стојат, но да знам, Бог некој таму, семоќен сам, над себе дека е студен сведок. Ќе викнев колку глас ми се гласина кај тој темен семоќник редок. О, Господе, триш проклет да си. Вардар шуми, шуми, бучи, ке сам, ке сам ту сред ночи, ке сам, куришче ме огрева. Шум, сиот Вардар јури Ковказ. О, кај сум, кај сум ноќва јас? Кај сум? Огништето ме грее и чиниш куршум снегот сее. Што? Жив сум. Куршум турски дал градиве в крв ги облеал. Еј, лута рана в гради, пече. Еј, крв од неа блика, тече. Бој беше крвав ноќва, знам. Да, сѐ уште знам, паметам. И сето наше село в оган. Невестата ја закла поган. Иванка, о, свидна ќерка, зар обесчестена од ѕверка? И синот Пенчо, молчи, тате. Мој сине, остај ме да умрам сам. Сѐ в спомен ќе ти завештам, дар најскап, имот најмил што е, оружјево ти. Држ го мое. Земи ја пушкава и анџарот мој и појди пак ко ноќва в бој. В бој против Турчинот, тој крвник мрачен, сѐ нам ни зема ѕверот алчен. Храброста не ни ја зема тој. Јуначки срца вабат в бој. За татковината, љубовта света, тиранијата да падне клета. Комита стани, сине, да знам, умирам лесно ноќва сам. Што сте застанале до мене тука? Напред, во борба кај што се пука. Напред! Ги склопи очите свои, в шум сиот Вардар јури Ковказ. Нашко Лози. Згело крушувенлор. Ој, бобо ти, Бихтијар пашелу. Леле, леле, Бахтијар паша, народ ќе ни испоплашат твоите орди. Страв и ужас пред очите му се пружа. Топ до топ. Сѐ трешти, пука. Цел свет татни, рит и чука, скрка срт и сѐ се тресе. Втрештени и малите се. Куршумите ко град бијат, крвава е расправија. Свети Никола е в оган, го потпали врагот поган. Куќите се запалија. Домаќини поглед кријат жаловно и како в сказна дуќаните си ги празнат. Гори сѐ, и дим и руба. Коси жените си кубат. Момите чест поругана од Турците в крв ја бранат. Пискотници сегде слушаш. Бега светот ко без душа. Поглеј, полено е сето од бегалци преполнето. Кутри моми. Коси кинат, пиштат, плачат, оти гинат миразите нивни. Знаат, Турците сѐ им разграбаа. Сѐ е пусто. Печат рани за браќата отепани. В неми дворо изјаат врати, куќи празни останати. Ех, Крушево, гнев те згази, државата зар те мрази? Беше славно, сега в беда. Европа со жал те гледа. Ќе памти светот моќен, ќе се тресе дене, ноќе. Зло најлошо беше ова, ќе ни тежи ко грб товар. Петар Бок. Прозба за Македонце. Земје наше драга, мила, сакана од нас, јачи в ропство тешко, без надеж, без спас. Вам, браќа, крај Влтава родени што сте, вам еднородни по крв и племе, вам в бој, со крик, со огнот злостен, ви велиме: поможете со време. Земја наша мила, сакана од нас, јачи в ропство тешко, без надеж, без спас. Нам поможете ни, но не со копја смели, со кои втор век браните родна страна, но крвта мајчинска нам единствена ни вели: дајте му помош на братот, барем да зацели рана. Земја наша мила, сакана од нас, јачи в ропство тешко, без надеж, без спас. Не ви ја сакаме крвта, та за вас ви требе. Невола лутане гони и молби праќа. Дајте ни барем малку, по некој залак лебец, кога го немаме самите ние, браќа. Земја наша мила, сакана од нас, јачи в ропство тешко, без надеж, без спас. И затоа вам, од Влтава, судбата среќа што ви дала, ве молиме: поможете барем со сува корка, за да го водиме бојот што сме го започнале. Подобро смрт, отколку судбина ропска, горка. Земја наша мила, сакана од нас, јачи в ропство тешко, без надеж, без спас. А на вас, браќа мои, за кои пеам песни, на кои солза на сочувство в очи им блика, дајте им колку што можете. Така ќе бидеме чесни. Така ќе бидеме она што Славјанин се вика. Juliusz Rosenthal. Niedokończone wiersze. Znudziły mi się westchnienia nieskończone Twoje, sprzykrzyły mi się łzy i szlochania Twoje. Борци, борци нам ни требаат, не деца плашливи што леат само солзи и молчат и премираат. Борци ни требаат горди, што храбро в бој ќе одат, што смело ќе се бијат и машки ќе умираат. Натаму, кај нема на насилства крај, на бандата дива и гадна, напомош на бедниот немоќен роб, напред во Македонија страдна. Напомош на таа страдалница земја кај борбата в пламења гори и робот за своите човечки права со нож је востанат, се бори. И викот грозен: „Слобода или смрт!“ насекаде народот го вика. Полиња, гори, долови јачат. Слобода, слобода, слобода. Слушнете го виков на робот востанат. Пружете му братски рака. Не треба да жалиме заклетиот брат, ни злато, ни мир, ни крв, ни мака. Lomax, Macedonia, 1903. Непојмлива грозотија е тука сега. Девојките и жените за честа своја со крвав данок плаќаат. Со смрт во која жигосано е ропството, а срамот стега. Во кат, кај крвав поток кон морето бега, кај како жален привид на слобода стојат девојките, шепнејќи ја на Европа молбата своја, со надеж земјата на мирен кат да заприлега. О, Европо кукавична, што немаш сила, се грчиш немоќна. Што си се исплашила? Од страв на одмазда ли? Липањето кога ќе стигне онаму, кај стрв и крв се шират. Ти појди да се искупиш, за да се смират гневојте, срдбите и вриежот на Бога. And thou, my country, thou who smotest. А ти, татковино, што сите окови те болат врз тела гнили, ти што бараш робот да се спаси, зар оглуве ти сега? Зарем бесилна си во часов кога безброј немоќни те молат? Зар ти ќе останеш империја што стрвост гола и жед за златни добивки ја озлогласи? Милозливо зар срце нема да те краси пред солзите на еден народ што го колат? О Боже на татковцини, што умот ти го стресе, та островов го создаде сред океанов бесен, ко тврдина негибната, ко моќна сила, и даде челото да и го љубат бури, та гневот како в пекол ветрот ти го сјури и како море силата да и се распустила.